Од денес до четврток пред Трговскиот центар Капитол се одржува Великденски базар во организација на Општина Аеродром. Трговскиот центар Капитол е за најчистката комора на Скопје. На базарот можат да се видат за најчистки изработки како филигран, плетиво, накит, украси од стакло и други рачни производи изработени од членови на за најчистката комора, но и изработки на невладините организации за лица со посебни потреби на територија на Општина Аеродром, меѓу кои Солем, Порака, Мобилност и Доблест. Идејата за базарот е да дадеме поддршка на локалните занаетчии, изработувачи на рачни изработки, кои што се воедно и членови на занаетчиската комора. Меѓутоа, да дадеме простори на неколку хуманитарни организации, организации на граѓани со посебни потреби, кои што работат на територијата на нашата општина, на општината каде што се наоѓа Capital Mall, и воедно да им дозволиме простор да можат со своите изработки да покажат дека и тие умеат да прават великденски украси исто како некој професионалец. Правиме јајца копни, да угаси јајца. Јајца за колку петри патки и све. Чествуваме на Великденскиот базар во Capital Mall со нашите производи, изработени од возрастни лица со интелектуална попреченост. Базарот ќе биде отворен од 10 до 20 часот, а во негови рамки ќе се одржат и други културно-забавни активности на професионални аниматори, мини-концерти на етно-бендови и други познати пеачи, како и промоција на техники за изработка на Великденски украси.